Денес по втор пат излеговме на мирен протест со цел да апелираме дека живееме во опасност. Сите ние овде имаме проблем со истиот нечовек. Искрено, не знаеме ни името дали му е вистинското. Но додека тоа име стои на документите кои ни ги доставува по разните измислени кривични пријави, беззаконити изјави и опомени, така ќе го именуваме. Од кога се досели овде, сѐ што слушаме и гледаме од него се навреди, лаги, манипулации, злодела и криминални дејствија. Вербалните напади веќе ни се најмал проблем. Се навикнавме наместо добро утро да слушаме „ќе те уништам“, а наместо добро вечер „гркланот ќе ти го извадам“. Ама неговите прекршувања на нашите основни човечки и граѓански права, пропишани со законите, како правото на воздух, правото на водоснабдување, на безбедна канализациона мрежа и најбитното, заштитата на децата, не дозволуваме да ни ги уништува и условува. Апелираме за итна институционална помош и враќање на редот и мирот на нашата улица. Веќе без сомнеж знаеме дека ова оди само во една насока, кон трагедија која не ја посакуваме, но ја предчувствуваме. Ви благодариме.